Radio Vizija vi go predstavuva Noken Express na kanal 77. Тоа дека треба да се биде многу внимателен во приодот кон името, за прашањето и тоа после документи за моите стави кои ги имам изнесено во Виена. Но сега биле, ќе се дрзнам да кажам дека тоа веќе не е проблем проведен. Не е ни табуто проведен. За жал, од одговличувањето на екстерното прашање на идентитетот, има за реперкусија со отварање на внатрешните идентитетски прашања. Че намеш за експлозија и имплозија, веќе. Секој проблем за кој го ја злоупотребувате, не е проблем ако не може да го решите, но ако го злоупотребувате, вие создавате други рани за кои не сте свесни дека ќе ви се родат, а тури потоа ќе разберете дека немате начин да ги решите. Noken Express на канал 77.